Викажуваат нек ни, таму кај што ни се у тој објектот у Лисиче, ни исклучиле струја, Евана. Пошто е надвор од кругот на МВР, а офисе се таму. И управо се што исклучиле, не сме платиле. Јас вчера, нели што ти пишав за ова, за полицијската станица, Мугево, значи рипаат од радост, како мали деца се радуваат, зошто имале плочки у купатило и прозорите зошто се затвараат. Значи до таму е дојде на работава. А мене ми се смее што сум рекол за отпрена на актора биде кај ама они сами му кажа, а спијат на железни кревети, на кебињата пишува јена. Плюс интересно беше кој шо албанец се тој шо збори, знаеш, многу мал фонд на зборови има. И толку примитивно, толку едноставно, ма суштината е таа. Објасно, вика, ова министирка да знаеш што ви има направено, вика, не ти дува прозорот. И си вика, не, кај живеем. А и на то... купиш нови кондури оваа година, ако нешто ептен треба да издржиш, ама немаш да не им... Ама и тоа не можам... Храна, вода... Ваква е сликата со условите за работа на полицајците и војниците. Немаат опрема, одат во стара униформа, храна која ни оддалеку не ги задоволува нивните потреби. Но затоа нивните предпоставени имаат одврзани раце да се гоштеваат во скапи ресторани со богата трпеза и да трошат вртоглави суми за угостителски услуги и репрезентација. Така, за 6 години, овие министерства само за репрезентација потрошиле 2,8 милиони евра, од кои Министерството за внатрешни работи потрошило 1,5 милиони евра, додека одбрана без армијата на Република Македонија потрошиле 1,3 милиони евра. Само во 10 ресторани, луѓе на раководни позиции во МВР потрошиле половина милион евра. Сумите исплатени кон овие угостителски објекти изнесуваат 30% од вкупната сума потрошена за репрезентација во последните 5 години. Според документите до кои дојде скуп, најпосакувани за ручеци и вечери биле специјалитетите на Воденица, каде МВР има потрошено вкупно 220 000 евра, во Ања 65 000 евра, Зевсилијада 54 000 евра, Интермецо 48 000 евра, Тренд 38 000 евра и Театро 30 000 евра. Скуп истражуваше кои се собствениците на овие ресторани. Собственик на Воденица е Стојан Филиповски, кој се споменува како собственик на една од галиите на Вардар. На фактурите од овој ресторан јасно се гледа логото на Агенцијата за обезбедување СГС, која во јавноста се поврзува со Сашо Мијалков, поранешен шеф на тајната полиција и прв брат учет на екс-премиерот и лидер на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Во полициските синдикати велат дека бројките се доказ дека никој не водел сметка за работните услови на полицајците. Според Гоце Делчев Тодев, председател на Независниот синдикат на полицијата, со овие пари што нивните старешини ги потрошиле на репрезентација, би можело да се снабди полна и најквалитетна опрема за околу половина од полицајците. Нема ништо во магазин. Неколку пати одам во магазин, па можам да кажам неколку години. Значи магазинот е празен, не е полупразен или нешто има, нешто нема. Во магазинот за опрема, зборувам за лична опрема, тоа станува збор за кошули, јакни, панталони, чевли и чизми, во централниот магазин такво нешто не сум видел неколку години. Дел од вработените ќе ви пренесам дека сами си ги шијат нивните униформи за да не му се смеат граѓаните кои ќе го видат дека пиштолот може му падне, односно основното средство за работа, односно практично личното вооружување кое му е дел од опремата со кое треба да обава службена должност, му е несоодветно ставена 7 години наназад. Опрема не е набавувана во Министерството за внатрешни работи, што значи дека е веќе состојбата повеќе од алармантна. Патот до документите добиени по Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер не беше толку лесен. Центарот за истражувачко новинарство Скуп Македонија побара фактури за трошење на репрезентацијата на Министерството за внатрешни работи на 25 мај. Но Министерството, раководено од Оливер Спасовски, на 7 јуни ни одговори дека фактурите биле лични податоци и дека не смееле да ги даваат. Поради ова, Скуп поднесе жалба до Комисијата за слободен пристап
пристап до информациите од јавен карактер на ова решение од страна на Министерството со кое раководи Оливер Спасовски. Комисијата ја уважи жалбата и го задолжи Министерството да ги даде фактурите и податоците за репрезентација. Буџетот е јавна работа, сите тие пари кои се одвојуваат од денарот на граѓаните, сите оние пари кои влегуваат во буџетот на Република Македонија се пари за кои треба граѓаните да знаат кај завршуваат, односно каде сите тие пари и на кој начин се планирале, трошеле, кој аздисувал, односно кој отишол многу подалеку во однос на ингеренциите, односно во делот на она што го имал као оврска. Парите од граѓаните премногу лесно се трошени на различни специјалитети кои ги користеле вработените во Министерството за одбрана и за внатрешни работи. Станува збор за фактури кои што се склучувани на месечно ниво, сите договори што се склучувани, сите вечери, ручеци биле правени во одреден ресторан. Е сега тука мислам дека се отвора можности истражните органи да испитаат дали дел од можеби тие фактури се фиктивни, дали можеби некој некранал слушалки рекол направи ми фактура на 500 евра дека сме ручале таму вечерта, па потоа парите да се извадат во кеш. Тука се сериозни индикации бидејќи секогаш се повторуваат едни исти ресторани како по правило. Ние даношниците тоа го велиме измеми во користењето на буџетските средства. Мислам дека може да интервенираат следните субјекти. Прво, треба да интервенира внатрешниот ревизор на секој орган на државната власт, со тој треба да си добие налог од својот предпоставувам, нели нов предпоставен за работењето на оној кој веќе не е на таа функција и тој треба да ги наслика вистинските работи, што се случувало, дали има пречекорување во финансиската рамка или станува збор за измами, злоупотреба. Кој во полицијата трошел државни пари по скопските кафеани? Сашо Мјалков, особата личността која буквално според она што ние го знаеме, аз пак ќе кажам, ова се бројки кои се бројки од кои буквално која ќе дознае јавноста и поединци ќе се фрапираат. Лице кое потрошило премногу пари по пат на она што го добивале како инструкции, па можам да кажам и од Гордана Јанкуловска во минатиот период, која е најзаслужна за црпење на буџетот на Министерството за внатрешни работи, затоа што немала тронка совест за сето тоа што независниот синдикат направи најмалку 20-тина пресови и бараше да се почитува законот кој е во полицијата, законот за работни односи и да се почитува законот за внатрешни работи. Скуп Македонија побара изјава од екс-министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, како и од екс-шефот на тајната полиција Сашо Мјалков, но до завршувањето на сторијата не добивме никаков одговор. Премногу лесно, а и незаконски пари се трошеле и во Министерството за култура. Најтранспарентен во ова истражување на Скуп Македонија беше министерот за култура Роберт Алагьозовски. Тој ни ги достави сите фактури и одговори на прашањата на јавноста што се случувало во неговиот ресор. Нашите предходници трошеле, меѓутоа ние немаме извештај во рамките на каков проект, во рамките на каков престој, во рамките на која потреба се користеле тие пари, за да утврдиме нели дали е соодветно трошењето. Зошто биле на патување во странство и зошто платиле 1100 евра за тој хотел. Зошто во текот на истиот ден платиле уште 500 евра за ручек. Имаме увид и дека се трошеле несоодветно од аспект на на тоа дека вработените ги користеле репрезентациите, дури и во тоа дека нели кетеринг организирале од надвор, значи за да се носи храна во канцелариите, а тоа секако не е според правилникот и не е според потребите кои што излегуваат од работното место и оврските. Мора да признаете дека дури оброкот да се случува и во ресторан во Париз, да потрошите 500 евра за еден ручек за одредена делегација е премногу, мислам, еве колку може со колку луѓе може да завршите вие
наручек во рамките на некоја посета. Во однос на трошењата, значи, имало една галантност, така што се покривале, значи, репрезентацијата во однос на тоа кој има право на репрезентација и во која мера, не е, значи, не била, значи, не била строго регулирана. Во Министерството за култура се трошеле пониски суми за репрезентација, за разлика од одбрана или МВР. Така за 6 години, Елизабета Канчевска-Милевска и незините соработници потрошиле 122 000 евра. Во репрезентација, во голем дел од Министерствата, прво не влегуваат работи кои што се репрезентација. Односно, репрезентација значи дека кога ќе се седне со некој на ручек или вечера, како представник на Министерството, таму седнуваш во име на тоа министерство да го представуваш. Според фактурите што ги видовме, да речеме, произлезе дека во Министерство за труд и социјална политика биле купувани мастики, биле купувани бомбони, биле купувани цигари од бензинска пумпа, чоколадца од бензинска пумпа, нешто што не значи репрезентација. Според документите со кои располага Скуп Македонија, службениците од Министерството за култура многу често ги користеле кетеринг услугите на ресторанот Гурмет и на услугите на ресторанот Папу. Интересно од документите на Министерството за култура е што имаат закана за тужба од ресторанот Воденица поради неплатени сметки. На нашето прашање за можна злоупотреба на средствата за репрезентација, директорот на Службата за општи и заеднички работи на влада само кратко ни одговори. Има многу нелогичности, има многу големи сметки. Но дали ќе има разрешница и ред во трошењето на народните пари? Предходната структура немало никакви ограничувања. Ова е клучен момент. Значи, клучен момент. Имаме ситуации во кои што се потрошени 9000 евра во рок од 12 дена. Имаме ситуации во кои што се потрошени во еден ден 3000 евра за услуги угостителски. Тоа е недопустиво повеќе. Недопустливо. Оваа влада, за да го елиминира тој проблем целосно, направи измени во правилникот. И, почнувајќи од председателот на владата, шефот на канцеларијата на премиерот, заменик вице-премиерот и сите министри без ресори и други именувани функционери, вклучувајќи го и генералниот секретар, со овој правилник имаат право на надомест во висина од 30.000 македонски денари. Единствено министерство каде се превземени никакви чекори за решавање на злоупотребите со сметката за репрезентација е образование. Таму јавното обвинителство зело документи и води постапка за одредени трошења. Од Министерството за образование ни рекоа дека не можат да ни достават податоци за одреден период, бидејќи документите ги зеле од јавното обвинителство. Дали конечно ќе се стави крај на расфрлувањето со народните пари? Или ќе продолжи репрезентацијата да се сваќа како луксузирање, а цехот да го плаќаат граѓаните?